одиме на избори ќе се измериме колку се. И да се 100, наши си се тие 100 и ние гордо ќе си ги носиме. Меѓутоа ако се неколку илјади, па неколку стотици илјади. На листа ќе видиме. Апсолутно. А не сакам да изборна единица 1 ќе биде со носител Данила Арсовски. А од Данила Арсовска, Христијан Мицковски, Димитар Ковачевски, а Пасиев за сега. И тој дуел треба граѓаните да го очекуваат со нетрпение. Добре дојдовте во македонскиот политички стрит фајтер. И кога превземале обврски дека треба тоа да го направат, не направиле план за да ова денеска нас не ни се случи. Имаше политички партии кои што им кажуваа на граѓаните дека штом ќе дојдат тие во позиција, ќе го укинат предспанскиот договор, ќе го вратиле старото име и така натаму. Гледате дека тоа не се случи, значи било само една гола реторика, лажење или популизам. Имаше министер од СДС кој што презема на себе кривична одговорност за да прави правни претумбации. Ајде сега, вашиот технички министер Спасовски, нека донесе правилник со кој што ќе го поништи овој квази правилник на Спасовски. Ти заспиено гледало над зидот залепено. Со денови не сум гледала вести. Кој во алијанса за албанците треба да чести? Кој е новиот лидер на партијата која ја расипав со муките на магијата? Ви одговорив на прашањето. Еднаш прашуваше, мислам. Па да бидете сериозни и немојте исто прашање два пати. Мислам дека одговорив. Тоа, кој е легитимниот председател, е оној председател кој се избира. Таму каде што пишува во статутот на партијата. Нека се јави докторот да ми каже дали ова е вистината. Ја самиот одлучив да повикам конгрес во кој ќе разгледаме две работи. Првата би побарал поддршка од конгресот за мојата кандидатура за председател на држава. Втората, да констатираме дека собранието кое што беше одржано од председателот на собранието на партијата е нелегитимен, бидејќи немало ни кворум. Сама ќе го донесам кралскиот суд.